Добивањето Б интегрирана еколошка дозвола, освен исполнувањето на законските барања, за нас е и потврда за исполнување на заложбите за одржливост во работењето и заштитата на животната средина, смета извршниот директор на компанијата Глигор Цветанов. За МАК Прогрес добивањето на интегрирана Б еколошка дозвола значи освен исполнувањето на законската обврска која компанијата има спрема постоечките закони, исто така значи потврда за сети напори што компанијата ги вложила кон зачувувањето на животната средина и сите напори кои минатите години тимот на МАК Прогрес, менаџментот и вработените работеа за подобрување на енергетската ефикасност, промена на поеколошки енергенси со преминување од нафта кон гас, намалување на потрошувачката на електричната енергија, исто така намалување на комуналниот отпад и рециклирањето на секундарни сировини. МАК Прогрес исто така е членка на Пакомак, компанија која се грижи за справување со отпадот од пакувањата и е корисник на Green Dot, ознаката на своите производи кои гарантираат дека производите од амбалажата се исто така селектираат, откупуваат и рециклираат за втора употреба. Градоначалникот Емил Дончев вели дека Виница води сметка за заштитата на животната средина, истовремено давајќи поддршка на ваквата определба. Така и нашите компании кои стопанисуваат на територија на општина Виница, согласно законот се должни да учествуваат во зачувањето на животната средина. Така, компанијата МАК Прогрес е прва компанија во општина Виница која што добива Б интегрирана дозвола, односно усогласување со оперативниот план за заштита на животната средина. Уште компанијата ИМАК која е во постапка на добивање на ваква дозвола, најве свечено денес и ние предаваме на компанијата МАК Прогрес оваа Б интегрирана дозвола. Извршниот директор Цветанов вели дека МАК Прогрес е општествено одговорна компанија, што е случај и во делот на заштитата на животната средина, поради што се преземаат и други еколошки мерки. Продолжува нашиот проект РРР, што значи рециклирај, реупотребувај и користи понатаму. Така. Значи, со дополнително намалување на потрошувачката на електрична енергија во сите наши производни погони, замена на комплетно осветлувањето од старото неонско на лед ново осветлување, исто така со подобрување на енергетската ефикасност во делот на промена на енергетското гориво на останатите линии кај што тоа не се користи и во подобрување на производителноста, односно намалување на загадувањето на околината по единица производ. Освен имплементацијата на еколошки стандарди, новите вложувања и развојот на МАК Прогрес ја искачија компанијата на водечкото место според извозот во прехрамбената индустрија во Македонија.